Дека комуналните предпријатија, особено на истокот на државата, се заглавени да гушаат поскапувањето на струјата и другите енергенси може целосно да ги потонат, потврдува и случајот со комуналното солидарност во Виница, кој подолг период е во финансиска агонија. Актуелниот градоначалник при отчетот на 100 дена изјави дека го затекнале во преголема задолженост и дека полека се санираат состојбите, но сега со струјата сето тоа ќе оди мошне тешко. Веројатно поради тоа, по само неколку месеци на раководната функција, оставка си поднесе тогашниот директор Ѓорче Николов, кој од жешката фотелја како квалитетен стручњак замина во странство. Карактеристично за солидарност е што таму и кадарот од претходната власт се соочи со нерешливи финансиски проблеми, па во еден момент се прослави во македонската јавност со исплатени плати од по 100 денари повработен. Токму поради таквите состојби, вработените се повеќе го напуштаат или размислуваат да го напуштат предпријатието, во кое не може да ја обезбедат основната екзистенција. На ваквите состојби реагираат и локалните стопанственици, кои малку во шега, но и повеќе сериозно, коментираат дека како тргнало, наскоро може да се случи да заглават и единиците на локалната самоуправа, та раководните фотели и работни места да останат финансиски неатрактивни за вработените. Како и да се гледа на работите, се чини станува неминовно и неизбежно намалување на бројот на претрупаната администрација и нејзино сведување на оптимално ниво. Иако тоа ќе биде тежок и болен процес, особено на поширок план во државата, во која вештачки функционираат рамковни мерки и партиски вработувања, дури и такви во кои вработените не одат на работа, а земаат плата.